Градот Скопје најавува дека метрополата ќе добие нов транспортен систем. Градоначалничката Данела Арсовска е гостин во Вестибе. Со неа разговара Сања Трајковска-Ставров. Сања, добро вечер и повелете со разговарот. Добро вечер, Борче. Токму така, брз автобуски превоз или нов транспортен систем. Тоа е темата на разговор вечерва со нашата гостинка во Вестите. Данела Арсовска, градоначалничката, добро вечер за вас. Добро вечер и ви благодарам на поканата. Моите прашања се однесуваат на оно што го соопштивте попладнево и на вашата Facebook страница, меѓутоа и нели од официјалната општина, нели, градот Скопје. Кажите ми, зашто станува збор? Во соопштението стои дека две години сте се соочиле со пречки. Дали тие пречки се целосно надминати? Кои биле тие пречки и како се надминати? Добро, ние имавме можност повеќе пати во овие две години да дискутираме на оваа тема, затоа што беше една од, можам да кажам, доста експонираните теми за кои што се говореше не само на Советот на градот Скопје, туку и генерално во медиумите како тема се покренуваше многу често, затоа што беше детектирана како еден од можните начини како да се исполни сето она кое што е необходно за да имаме брз, ефикасен и пред се безбеден јавен транспорт во градот Скопје. Она што е наша заложба, која што е дел од програмата за модерна Скопје, да овозможиме да има целосна реформа на нашиот јавен превоз. И ова е еден од чекорите, а пред се во насока на тоа кој што го зборевме и предходно, а тоа е ниту еден од проектите кои што се започнати, кои што се во интерес на граѓаните да не се напуштат. За жал, сите од овие проекти кои што ги затекнавме веќе отпочнати во градот Скопје беа соочени со навистина огромни проблеми, да не ги набројувам затоа што јавноста беше доста запознаена со голем дел од нив. Еден е мостот кој што практично го поврзува булеварот Асном, вториот е улицата Есенинова во која што беа проектирани погрешно и погрешно изградени практично два бунарски системи, чие што отстранување ни требаше да го регулираме, значи скоро една година. Исто така проблемите со булеварското решение на Васко Карангелески, каде што исто така бевме соочени со проблеми кои што траја една година за да се отстранат. Проблеми дел отклонуваме и со делот на експроприации на голем број места, како што е булеварот кој што го имаме Борис Трајковски, кој што води практично низ кисела вода кон Драчево, и сите овие проекти, вклучително и овој проект за реформа практично на автобускиот превоз во градот Скопје, беа нешто кое што ги наследивме со голем број на недостатоци, кои што се обидовме и еве како што гледате, ги решаваме полека, еден по еден, затоа што сме ветиле пред граѓаните сите она кое што е отпочнато, без разлика кој го отпочнал, дека ќе го завршиме во интерес на самите граѓани. Тоа го работевме во овие изминати две години, недостатуците кои што биле детектирани во идејниот проект кој што беше дел во градот Скопје, непосредно доставен пред овие локални избори, да се надмине во делот на сите оние работи кои што како недостатоци и слабости биле детектирани, и понатаму да продолжиме со реализација на она што е важно, а тоа се новите транспортни центри, односно депоа, кои што ќе бидат навистина нешто што ќе биде утра корисно за нашите скопјани, понатаму набавка на 30 во првата транша, понатаму плюс уште 30 еколошки автобуси кои што ќе бидат на ЦНГ погон, и сето она кое што е навистина важно за да можеме на нашите скопјани, на нашите граѓани воопшто кои што се движат со јавниот превоз во градот Скопје, да имаат навистина квалитетен и ефикасен јавен превоз. Може ли мало подсетување на проектот? Од каде до каде ќе се движат трасите, депоата, ги споменавте, што вклучува самиот проект? Самиот проект вклучува две главни траси по кои што ќе се движат практично овие еколошки автобуси. Меѓутоа сакам да напоменам дека и покрај ова кое што го нуди овој вид на реформиран автобуски превоз, ние сепак во самата програма имаме вклучено и да има дополнување до 250 нови автобуси за нашите граѓани, затоа што она кое што било досега набавувано е веќе не само застарено во поглед на еколошките стандарди кои што треба да ги исполнува, меѓутоа и навистина многу амортизирано. Граѓаните сме сведоци дека реагираат секој еден ден, а во градот Скопје блокадата на тоа да се овозможи со скопјани да има квалитетни, чисти, нови, сигурни, безбедни, климатизирани автобуси е континуирана веќе, еве можам да кажам,
повеќе од една година. Она која што е навистина суштински проблем за нас е што имаме советници кои што не сакаат на граѓаните да им се овозможи да имаат квалитетен јавен превоз. Јавен превоз кој што има двојна услуга, а тоа е прво квалитетно да може да им се пружаат овие услуги на нашите граѓани, а вториот дел е да имаме почиста и здрава животна средина која што ќе се постигне со тоа што ќе се отстрани сето она која што има емисија на гасови во етерот. И она која што ние сакаме да го кажеме во момент е дека апелираме по една година блокади сите оние советници кои што сакаат да кажат дека работат во интерес на граѓаните, затоа што им понудивме тие да ги направат условите, тие да ја одберат банката, тие да утврдат на кој начин ќе се направи јавната набавка, па дури и да ја направат самата јавна набавка, да го направат тоа во интерес на граѓаните и да покажат дека им мислат добро. Споменувате блокади, кога може да ги видиме првите резултати од овој проект, кои ќе бидат видливи за граѓаните и дали во меѓувреме ќе се соочиме со дополнителни гужви во инаку хаотичното Скопје, би рекла? Добро, овој проект, прво иницијалните работи кои што треба да се направат во делот нели на проектирањето на изградбата се нешто кое што нема да биде пречка за беспрекорно одвивање на нашиот јавен превоз, ниту пак за сообраќајот воопшто во градот Скопје. Понатаму исто така голем бенефит е набавката на овие во првата транша, како што напомена, 30, а понатаму во вториот дел и на дополнителни 30 CNG еколошки автобуси. Значи тоа се придобивки кои што би требало навистина во скор период, во за краток период да ги видат нашите граѓани, нашите жители, а понатаму нели нормално сите она кое што треба да се направи за да се имплементира овој проект, ние ќе го направиме на најбрз, наједноставен и секако на најефикасен можен начин. Меѓутоа во овие први фази на одвивање на самиот проект никакви пречки во делот на сообраќајот нити во она кое што е, како што сакате да кажете, регулирање на метежот во градот нема да има дополнителни застои. Кога очекувате овој проект целосно да се заврши и дали ќе треба дополнителни финансии да платиме на страна оние 70 милиони евра? Знаете како, има голем број на работи кои што беа детектирани. Еве за прва од тие работи беше она која што ги имавме детектирано, а тоа е оние централни магистрални водоводни цевки кои што се од 1964-та од 1967-та година, значи од почнувањето, завршувањето, нивно наградење било од прилика 60-ти на години. И тие во овие 60 години ниту еднаш не се испитани, не е направена ниту анализа, ниту студија. Каква е нивната состојба, дали тие можат да издржат било какви потреси и тоа во овој момент се прави. Значи сите овие работи се нешто кое што е навистина исклучително важно пред се за нашите граѓани, прво да имаат добри, квалитетни проекти, меѓутоа еден проект кој што ќе се имплементира да не наштети на нешто друго кое што е од витално значење за нашите граѓани. Јас мислам дека поважно за секој од нас е да им дадаме нешто што е квалитетно направено, изградено, изработено, кое што ќе трае навистина со децении и на кое што нашите граѓани ќе бидат горди, отколку нешто да се направи на брзина или пак да се направи на начин на кој што ќе оштети било кој друг еден проект за нашите граѓани. Ви благодарам за издвоеното време. Ви благодарам и на вас за поканата. Така, Брче, тоа беа сите детали во однос на почетокот на проектот, кој според градоначалничката ќе обезбеди брз и ефикасен автобуски превоз, а и нов транспортен систем. Студио. Сања, ви благодарам.